На Националната арена „Тодор Проевски“ во Скопје се одржа Купот на Македонија за сениори и сениорки како најголемо атлетско натпреварување организирано од страна на Атлетската федерација на Македонија. На овогодишниот Куп на Македонија учество зедоа 20 клубови и 120 атлетичари. Севкупниот победник на Купот на Македонија за 2024 година е атлетскиот клуб Делта од Скопје, за кого ова е четврта освоена титула од ова натпреварување. Во женска конкуренција прво место освои атлетскиот клуб Куманово со 410 бодови. На второто место заврши атлетскиот клуб Делта со 293 бодови, а пак на третото место заврши атлетскиот клуб „Седми мај“ со 274 бодови. Во машка конкуренција најдобар беше атлетскиот клуб Делта со 939 бодови. На второто место заврши атлетскиот клуб Куманово со 517 бодови, а пак „Седми мај“ заврши на третото место со 279 бодови. Кога е во прашање севкупниот екипен пласман, екипата на атлетскиот клуб Делта е прва со 1232 бодови. На второто место заврши атлетскиот клуб Куманово со 927 бодови, а пак на третото место заврши атлетскиот клуб „Седми мај“ со освоени 553 бодови.